Српската премиерка Ана Брнавич ке го искористи саботниот состанок на западнобалканските шефови на влади во Албанија да му упати покана на својот македонски колега Зоран Заев за заедничка владина седница која би се одржала до крајот на годината во Белград. Ова го потврди председателот на Србија Александар Вучич, кој денеска во својот кабинет разговараше со македонската амбасадорка во соседната земја Вера Јовановска. Двајцата соговорници главно се задржале на економски теми, како и на прашања за унапредување на соработката во бројни други сфери. Со ова се чини се релаксираат дипломатските односи меѓу двете земји, кои беа доведени во опасност понеделното повлекување на персоналот на Српската амбасада од Скопје на консултации во Белград. Македонските власти се сомневаат дека причината за ваквиот потек е евентуалната подршка за Косово во УНЕСКО, а од Белград отворено посочија дека реагирале поради засилено офанзивно разузнавачко дејствување, иако постојано присутен во подтекст. Денеска на површина исплива уште еден аспект од дипломатските игри кој според добро упатените се актуализира за да се прикријат вистинските причини за 4-дневниот преседан во односите на релација Скопје-Белград. Присуството на разузнавачот Горан Живаљевич до пред некој месец и самиот дел од персоналот на Српската амбасада во Скопје во Македонското собрание на 27 април беше причина за бројни обвинувања и деманти, а последниот доаѓа од кабинетот на председателот Ѓорги Иванов. Синиша Алексовски, советник за национална безбедност на Иванов, нагласува дека не му дал одобрение за престој во собранието на Живаљевич од едноставна причина што тоа не е во описот на неговите обврски и надлежности. Во 20:23 часот на 27 април почна комуникацијата, која добив порака со прашање од него со содржина вонредна состојба. Не одговори. Во 20:37 часот примив уште една порака. Овој пат со фотографија од него во собраниската сала, на што одговори со прашање преку порак, што правиш там? Ова фотографија до сега не е објавена во јавност. Сметам дека тоа го направил за преку мене да обезбеди алиби и да го оправда неовластеното и непрофесионално негово однесување спротивно законите на Република Македонија. Ниту сум овластено лице кое дава одобрение за престој во собранието, ниту пак на кој било друг орган на државната управа. Напротив, јас кога го одам во собранието, тоа го правам со уредна најава и одобрение од властено лице. Спротивно на фактите и тенденциозно е причините за испразнетата Српска амбасада да се бараат кај председателот, заклучуваат од неговиот кабинет. Додаваат оти Живаљевич постфестум ги известил за своите активности, за да може да ја намали одговорноста за неовластен престој во собранието. На ниво на агенцији за разузнавање, поради ова, неодамна беше договорено взаемно повлекување на разузнавачите дипломати од македонската амбасада во Белград и од Српската амбасада во Скопје.